Изложбата е насловена „Детска приказна“ и е отворена во соработка на Центарот за култура „Бели мугри“ од Кочани и Меморијалниот центар на Холокаустот на Евреите во Македонија. Се работи за изложба на детски слики, кои што се сликани за време на Втората светска војна, 1943 година, 44 година во гетото Терезин. Се работи за слики на деца кои што се наоѓале во самото гето и за да целата таа траума и стравување полесно го пребродат самите Евреи кои што се наоѓале во гетото, бидејќи за време на Втората светска војна, за времето на Холокаустот било забрането образованието, самите Евреи кои што таму имало врвни интелектуалци, тие се труделе да им помогнат на децата да го поминат целиот тој страв и незнаење на својата иднина понатака преку самото сликање. Значи, децата сликале за да им биде полесно, едноставно да не се чувствуваат дека се наоѓаат во тешка некоја ситуација, безизлезна, што значи има разни теми каде што децата сликале за нивното мислење по излегувањето во гетото, за нивната размислување за време на гетото, значи за нивниот живот во гетото и пред нивното доаѓање во самото гето. Изложбата „Детска приказна“ се организира во рамките на манифестацијата „Кочани град на културата 2012“ и ќе биде отворена во